Успесите на Осогово на првите две контролни средби не ги оставаат равнодушни навивачите кои очекуваат нивниот миленик да прерасне во квалитетна второлигашка екипа која рамноправно ќе се носи со конкурентите и ќе пружи интересни фудбалски претстави. А дека жолто-сините се на вистинскиот пат, зборуваат победата против Кожух и ремито во Прилеп против прволигашот Победа. Токму затоа од неделниот пријателски натпревар против Тиквеш се очекува продолжување на серијата и потврда дека првите два не биле случајност, туку плод на добра подготвеност и уиграност на екипата. Со цел да се состави најдобрата 11-торка, која ќе понесе најголем дел од товарот во втората полусезона, тренерот Крстев бара максимално залагање од секој фудбалер, бидејќи само така ќе може да се избори за првиот состав. Тоа подразбира дека и во недела ќе им се даде шанса на најголем број од фудбалерите за да покажат колку се подготвени и може да се вклопат во тимската игра, бидејќи токму таквата игра не му дава можност на противникот да создава шанси и постигнува голови, што се виде на првите два дуели во кои осоговци примија само еден гол.